Така, Владко, те молам дојди ти до мене. Како си, Владко? Супер. Како си ти? Одлично е, што работно, што се забавуваме. Така, супер. Так. Како си ти задоволен од твојот настап? Па што дам, задоволен сум, мислам. Добро беше. Добро, мислам и публиката добро се забавуваше. И тоа. И спеа љубовна песна? Да, значи поп-рок балада, нешто сетно елементи, Лаза ја направи музиката на Жванот, Врчак би текстот. И тоа се нам дека ми се допадна. Како и на Димитар, и ова е твое второ евровизијско искуство, така? Да, значи лани учествував, со близко до мене, сега со летам кон тебе. И некоја прогноза еве, ќе се влезе ли во финале? Па не знам, се надевам. И тебе ќе ти посакам многу среќа, ќе се дружиме во Зелената соба. Ти благодарам. И 12 поени композицијата под број 9. Летам кон тебе, Владко Лозановски, 12 поени, ви благодарам на вашиот глас. Кирил Зарлинов. Конечната табела. На првото место е Владко Лозановски со Летам кон тебе.